Во сабота ќе бидат одиграни натпреварите од четвртото коло на плейофот во женската ракометна Суперлига. Екипата на Стибо во спортската сала Тошо Арсов во Штип ќе го пречека Вардар во дуел каде двете екипи ќе ја бараат првата сезонска победа. А Стибо е со три порази од три натпревари во плейофот, а пак Вардар е со реми два порази. Ова ќе биде дуел каде и двете екипи гледаат шанса за триумф во плейоф сегментот. А Стибо ќе биде во блага предност поради домашниот терен и секако поддршката од публиката, а токму таа предност А Стибо ќе сака да ја искористи, со триумф ќе има идеална шанса да се искачи до четвртото место, бидејќи Куманово го очекува тешко гостување против шампионот Ѓорѓе Петров, каде сигурно дека ловиците ќе триумфираат. Лела Јашар и Викторија Прентовска од Скопје ќе бидат задолжени да ја делат правдата во мечот во Штип кој започнува во 12 часот. Ловиците ќе бидат големи фаворити против тимот на Куманово, кој исто така како Вардар и Стибо нема триумф во плейоф сегментот. Но во меч кој започнува во 17 часот, правдата ќе ја делат Виктор Андонов и Стојанче Ивановски од Скопје. Дербито на колото ќе го одиграат Чаир и Металург Автокоманда, каде тимот од Автокоманда е перфектен со 3 од 3 во однос на Чаир кој има еден пораз и две победи. Ова ќе биде дерби кој ќе реши околу второто место на табелата. Металург Автокоманда е втор со 7 бодови, колку што има и лидерот Ѓорче Петров, а пак Чаир е трет со 5 бодови. Ѓорги Василевски и Блаже Михајлов од Скопје ќе бидат задолжени да ја делат правдата на дербито на колото кое стартува во 18 часот.